Fest 2014. Конечно во Скопје, поранешниот фронтмен на култните Лачни Франц. Популарниот словенечки пејач и кантавтор Зоран Предин. Чујем, требаш сродну душу, раме за маштарење. Среда, 4. јуни, салон на Македонската опера и балет. Зоран Предин со Дамир Кукурузович Джанго Груп. Во иста вечер, виртуозните инструменталисти од Јужна Кореја, Geomongo Factory. Сам, Офест, музика на светот.